За жал, верувајте колку луѓе поминале тука горе. Сите наполни се пари и замини. Само тоа, ќе не излажат, ќе не викнат поеднаш горе, ќе не излажат, се полнат пари и заминуваат. Тат банка. Верувајте, вие не сте свесни дека е овде изворот на пари. Овие магазини што се, сите се полни со подкирија луѓе. Кири, огромна кирија тука. Тие од месец дена вработените на Славија можат да ги исплатат, да се тргнеме и ние, да ослободиме и полиција, да ослободиме и обезбедување и ние да се спасиме, испопаѓавме. Секој ден брза помош зема по една жена. Бевме кај господинот Камили во четвртокот, рече во петок не може, во понеделник. Во понеделникот господинот ние овде го чекаме во 3, сите собрани. Тој на другата капија влегол, господинот се излегол. И сите од таму. Па ние не сме страшила, не бараме нивно, бараме наше. Тоа го бараме 19 години по улици. Дали она не лаже, дали некој од агенцијата за конфискуван имот, дали од владата кое? Нека седнат, нека ни соопштат, нека ни кажат кај да ги бареме парите. Кај Киро Кочовски, кај Гордана, кај Анка, кај Даница, кај кого, кај Груевски, кај кого додиме. Не знаеме ние кого да обвиниме. Нас не е местото овде, по улици сме оделе, сме блокирани. И улиците блокираме, своите блокираме. Значи се полошо ќе биде. Се додека не ни се исплати. Не ни се реши позитивно. Само позитивно писмено, више усмено не прифаќаме. Да манипулираат со нас не. Само на писмено. И ќе блокираме. Па нека одговараат оние. Не знаеме кој не лаже.